А и пред да дојде Людмила, ние имаме ученици од други земји, по било каква причина, дали преселба или работа на родителите. Самото присуство на ученичката од Украина во ек на случувањата тамо некако беа предизвик. Не бев исплашена, затоа што ние сме една институција во која портите секогаш се отворени за сите. Меѓутоа беше предизвик затоа што иде од друга земја, бариера со јазикот, не ни мислев дека поинаку, дека нема да биде прифатена тука, но станува збор во екот на случувањата каде сите, па дури ние од страна имавме негодувања, начин на комуникација. Самото присуство и влегување во канцеларијата овде не наликуваше дека детето има некои посебни стресови, видливи за нас. Исто и нејзината мајка. Ние единствено што можевме да направиме да се соочиме со овој предизвик и детето да влезе во настава. А ставот на ова училиште е секогаш да не остане дете неприфатено, ниту еден ден. Го споделивме тоа со стручната служба, родителот беше многу опитен, многу комуникативен, иако за прв момент имавме мала бариера со јазикот, меѓутоа после 3 години и девојчето и родителот подобро зборуваат македонски, па дури од сите останати што живеат во нашата земја. Девојчето беше прифатено. Ние првично имаме еден колектив кој е доста сензитивен, има емпатија и разбирање за сите останати деца, па исто и за Людмила. И проценивме со стручната служба дека адекватно место, не дека во другите паралелки немаше добро тло, меѓутоа се анализират сите структури и ученици, и родители, и наставник, и падна задача да ученичката влезе во паралелката на Совче Калајджиева. Людмила, уште првиот момент кога го пречекори прагот, не наликуваше дека влегува прв пат во ова училиште, како да била постојано тука. Се надоврзувам на разговорот на нејзината учителка, таа самодоверба и начин на комуникација, колку до системот, јас гледам дека е наследно од нејзината мајка и од нејзините родители, не влезе срамежливо, туку влезе како да била секој ден тука. Не влезе со очи со прашалници, туку како се да е јасно, брзо прилагодлива. Овде на системот на наблюдување ние го следиме начинот на нивното движење низ ходниците. Јас во нити еден момент не забележав дека оваа дете е одстранато од другите деца, дека не игра со нив, не се дружи. Во дело на комуникацијата, слегнуваме, влегуваме на поста на часови, ги следиме, се однесуваше како да е била од прво деление со учениците. Во начинот на совладување на јазикот најмногу може да зборува нејзината учителка, меѓутоа јас знам дека Людмила беше запишена на интензивни курсови за совладување на македонскиот јазик и таа брзо може би и образовниот систем во Украина е со една година претходно, порано пред нас, така да добро тло за совладување за сите наставни содржини. Што би рекла? Сензитивни се наставниците. Тука покрај оделенскиот наставник влегуваше и техничко, влегуваше и природни науки, и физичко, и англиски. И во нити еден момент ученичката нити беше сама таа да се издвои, нити пак од страна на нејзините соученици или пак од оделенските раководители, од вработените во институцијата. Едноставно секој кој влегува во ова училиште се чувствува на безбедно тло, затоа што нема скриени погледи, нема настрани реченици, ние со самото влегување стануваме семејство. Тука и родителот може од нејзина перспектива да каже за приемот, за начинот на комуникација. Едноставно не постојат бариери, не постојат предрасуди кога се влегува во ова училиште, кој од каде доаѓа. Тука прво се развива другарство, се развива начин на комуникација, почит и има една реченица со која ние секогаш започнуваме и завршуваме на наставничките совети, секој е важен, без разлика од каде доаѓа,
каков е со социјален статус, какво е родител со образование. Тука е тлото за да се дојде до израз се. Јас сум благодарна на родителот на Лудмила, која секогаш во комуникација со училиштето, со претпоставените лица на нејзината ќерка, е во добра комуникација, известени на време за се, за нејзините очекувања, нејзините барања. Пред неколку дена разговаравме за нејзините капацитетни можности, дека таа веќе има совладано содржини од горните оделенија, па и бев понудила дека има можност, меѓутоа нашиот образовен систем вели вака, за да напредува дете, треба да ги има совладано сите наставни предмети во 7 оделение, меѓутоа за тоа да го покаже да оди едно оделение погоре, треба да се полагаат испити. Тоа го нуди нашиот образовен систем, тоа го нудиме ние. Што би рекла за Лудмила во моментот? А и претходно кога влезе во нашето училиште. Дете кое зрачи со енергија, позитивна. Дете кое почитува и своите соученици и сите вработени. Дете кое е посебно внимателно, кога ќе те поздрави, чека да биде отпоздравено. Нели за разлика од сите. Ова во нашето училиште е огромен бројот на ученици во една смена, меѓутоа таа со почит застанува и чека да биде отпоздравен. Тоа е нешто посебно. И јас би рекла вака, тоа или го имаш, или го немаш. Нели, ама колку што иде од системот, толку иде и од дома, од воспитанието на детето. Да. Македонски медиа сервис. mms.mk